Писмо од апостол Павле до Римјаните, глава 10. Браќа, желбата на моето срце и мојата молитва кон Бог е да се спаси Израел. Зашто сведок сум за нив дека тие имаат ревност за Бог, но го немаат вистинското познавање. Зашто кога не ја запознаа Божјата правда и обидувајќи се да ја наметнат својата правда, тие не ѝ се покорија на Божјата правда. Христос е свршетокот на законот, преку кого ќе се оправда секој што верува. Зашто Мојсей пишува за праведност преку законот: „Кој ќе го исполни законот, тој ќе живее.“ А праведноста која се стекнува преку вера зборува вака: „Да не речеш во своето срце: „Кој ќе отиде на небото, односно да го доведе Христос?“ Или: „Кој ќе слезе во бездната, односно да го подигне Христос од мртвите?“ Но што зборува Писмото? „Зборот е близу до тебе, во твојата уста и во твоето срце“, односно зборот на верата што го проповедаме. Зашто ако со својата уста го исповедаш Исус дека е Господ и во своето срце поверуваш дека Бог го воскресна од мртвите, ќе се спасиш. Со срцето се верува за оправдување, а со устата се исповеда за спасение. Зашто Писмото вели: „Кој верува во него, нема да се посрами.“ Бидејќи нема разлика помеѓу Јудеец и Елин, зашто Господ е ист за сите и богат за сите кои го повикуваат. Зашто секој кој ќе го повика Господовото име ќе биде спасен. Но како ќе го повикаат оној во кого не веруваат? А како ќе веруваат во оној за кого не слушнале? А како ќе слушнат без проповедник? А како ќе проповедаат ако не бидат испратени? Како што е напишано: „Колку им се прекрасни нозете на оние кои го проповедаат доброто.“ Но сите не го послушаа Евангелието. Пророкот Исаија вели: „Господе, кој поверува на нашето проповедање?“ И така, верата доаѓа од слушање, а слушањето од Христовиот збор. Затоа прашувам: зар тие не слушнаа? Да, слушнаа. Гласот им се разнесе по целата земја и нивните зборови до крајот на светот. Но пак ќе речам: зар Израел не разбра? Мојсей прв рече: „Јас ќе ве предизвикам со ревност преку оние кои не се народ, ќе ве разгневам со непросветен народ.“ А пророкот Исаија храбро рече: „Ме најдоа оние кои не ме бараа, им се открив на оние кои не прашуваа за мене.“ А за Израел вели: „Секој ден ги протегав своите раце кон народ непослушен и развратен.“